Околу 50 делчевски родители одбиваат да ги вакцинираат децата против морбили. МРП вакцината која е задолжителна, овие деца не ја примиле, а веројатно е дека нема ни да ја примат, зашто родителите не попуштаат и не дозволуваат децата да им бидат вакцинирани. Родителите одбиваат да ги вакцинираат и покрај тоа што правиме кампања, ги советуваме, ги едуцираме, разговараме, дури има и казни, инспекторката реагира, меѓутоа родителите одлучуваат да не ги казнуваат и покрај сите тие мерки. Малите сипаници или морбили се исклучително опасно и високо вирулентно заразно заболување кое претставува опасност за целото население, предупредуваат лекарите. Не се малку 50 деца во една мала општина како Делчево, значи, овај, и тука може да се разгори епидемија, макар што сме околу 200 километри од Скопје. Од Делчевскиот здравен дом информираат дека вакцините што тие ги користат се по сите стандарди. Вакцинацијата е во ред и слободно родителите нека си ги донесуваат децата на вакцини, нема од што да се плашат. Инаку, големиот број на невакцинирани деца придонесува за пад на колективниот имунитет на населението, што долгорочно не прави нација склона кон епидемии на заразни болести. Казните за невакцинирање на децата се движат од 300 до 650 евра, но дури и ова не е доволно да ги разубеди родителите. По епидемијата во Скопје, Министерството издаде забрана за прием на невакцинирани деца во градинките, но проблем остануваат училиштата кои можат да бидат следниот извор на зараза во било која општина во државата.